Иако во Крива Паланка не постои театарска институција, љубителите на оваа уметност секоја есен уживаат во реномираниот театарски фестивал Свети Јоаким Осоговски, кој традиционално го затвора актерската екипа при Кривопаланечкото драмско студио, кое веќе неколку години функционира при Националната установа Центар за култура. Ентузијазмот на 30-тина актери од различни возрасти и поддршката од нивниот ментор Глигор Цветковски, воедно и организатор на театарската дејност при Домот на култура, се доказ дека театарот како уметност живее и на ова локално поднебие. Вкупно ние најпрво ние имаме 30-тина актери од сите возрасти, значи од основните училишта, средно училиште и имаме студенти и повозрасни. Инаку почнавме, нели, некаде околу 2007 година веќе работи драмското студио. Прекрасно, импресиите се прекрасни, ние веќе традиционално настапуваме на затворањето на театарскиот фестивал, кој што веќе е реномиран и угледен фестивал, кој што е веќе познат и во регионот како фестивал на комедијата. И ние сме многу благодарни што имаме можност да настапуваме на сцена со такви професионални актери и секако тоа многу значи за овие млади и талентирани деца кои што имаат посебно, нели, посебно чувство, ентузијазам и еден вид на среќа за да настапат, да го осетат тоа чувство заедно со своите постари професионални колеги. И еве, јас се надевам дека и оваа година традиционално ние ќе настапиме со своја претстава на овој реномиран театарски фестивал. Она со што ќе израдуваат верната публика и освежат театарската сцена е претставата Чек-ин, на која вредно работат, а планирано истата да изведат и надвор од границите на земјава. Драмското студио ја работи и претставата Чек-ин на младата и талентирана кривопаланечка авторка, веќе може да се каже, нели, Христина Георгиевска. Оваа драма е многу актуелна, таа едноставно го опипува духот на ова време и на еден многу едноставен, но комичен, убав, привлечен начин зборува за едно отуѓување помеѓу луѓето во денешницата, се работи за социјалните мрежи, за младите во сета таа тематика. Оваа претстава ќе биде премиерно прикажана во Крива Паланка некаде во почетокот на јуни, се надеваме, и потоа веднаш оди на фестивал во Република Бугарија, во Благоевград. Актерските имиња од Кривопаланечкото драмско студио имаат бројни настапи на сцените ширум земјава, но и во соседството, а со бројни гостувања планираат да продолжат и во престојниот период. Студиото е отворено за сите кои сакаат својот талент да го пробаат во некоја театарска пиеса.